Тоа беше 96-та, 97-ма мислам дека некаде. Тоа беше дел насликано од страйки од мене, всушност јас му помагав. Бевме мали клинци со 3 тегли боја и 2 спреја. Патувавме од Хром до центарот до Кей. И така започна целата приказна, така започна мојата прва љубов со графитите. Првиот графит ме во парк. Во парк на куќа која што веќе не постои, има некоја стамбена зграда, се е зградено. Едно чудовиште што држи детелина со 4 линија. После тоа одма, мислам дека краток период беше од првиот до вториот. Вториот беше у Капештет, кај што живеам, на зградата кај што живеам. И има напишано како за прв пат и тој не постои, веќе има некој највачки графито момент. Ја и на факултет бев тогаш, кога поминуваш не знам многу техники, црташ, не знам, скици, правиш графики, сликаш. Веќе некако спонтано се дојде да и тоа да се проба. Крај на 80-те години. Демо снимки првите бендови тогаш 90-ти. Крај на 80-ти. Му звондат чиста околина, тоа се почетоците кај нас. Тогаш немаше во дискотеки хип-хоп, не се пушташе. Имаше во Скопје единствено место кај што имаше хип-хоп журки, кои ги правевме во тој период заедно со Пики Сипи. Он беше иницијаторот на целото парти движење. Беа во Извидничкиот клуб Пони, кај што се собираше некоја таква алтернативна публика. Јас најчесто разбирам графити, кога ќе кажеме графити, и цртување на букви. Значи, многумина сметаат, ги мешаат некако термините и поимите, но па од друга страна па самото име графити значи нема правила. Така да е многу интересно да секој треба да се работи како тој ги гледа работите и како сака. Јас сум голем фан онака на графити културата и голем респект имам за тие луѓе. Феноменално е кога ќе видиш човек што цртал графит, кога ќе отидеш со некого и кога ќе црта во темница на 3 сантиметри од зидот со некој скетч у блекбукот на некој лифче хартија и кога ќе се врати назад, ќе дојдеш следниот ден да го видиш парчето и кога се пропорциите феноменално прецизни секада. Тоа е навистина сериозно. Цели 2 дена ја пратев работата на момчето кое што го црташе графитот и како тоа добро го изведе и добро го направи, да просто мислите дека тоа е фотографија, не е графит, и не е сликано со спреј, не е сликано од човечка рака. Зборуваме за графитите, кај нас мора да почнеме до нешто со графитите во светот. Значи, таа зидна уметност или улична уметност, како што ја нарекуваат, која, нели, се врзува историски со уште почетоците на зидното сликарство во некои давнешни цивилизации, па преку хип-хоп културата, преку бандите во Њујорк, обележувањето на територии, стигнува во нешто е денеска популарна култура. Во како феномен од субкултурата, се повеќе навлегува и во мејнстрим популарната култура. Бидејќи се повеќе од дзидовите на улиците, влегува во комерцијализација, значи имаме реклами врзани со графитите, влегува во, да речеме, и дури во високата уметност, во престижните институции, кои што се повеќе почнуваат да ги ценат уличните уметници, да сметаат дека тоа е едно посебно уметничко движење со собствени вредности и како и такви, нели, да бидат предмети на историјата на уметноста, на историјата на културата. Уметници, значи уметност, тоа е она што насекаде е, нели, ознака на графитите. Мислам дека последните 20-те на години графити уметноста почна и во Скопје да се
се појавува. Најпрвин со тагови, тоа се на едноставни форми на графит, каде што графити цртачите го испишуваат своето име, псевдонимот. По известно време тие тагови прерасна во многу покомплексни калиграфски форми, така нечи throw-ups, значи со outlines во color и слично. Практично тие подписи, графити цртачите со тие подписи го изразуваат својот собствениот идентитет. Така. И денеска сме сведоци на еден куп графити каде што навистина може да се забележи дека цртачите негуваат свој специфичен израз и авторски печат. Графити уметникот денеска е повеќе активист отколку што е само некој што документира одредени состојби. Како еден тип на подсетник дека треба можеби да се разбудиме и дека треба да сториме нешто. Комуницираат во јавниот простор со јавноста и сето тоа е во духот на демократијата, според мене. Многу слична со пораката на хип-хоп сцената во тоа време што беше американската, значи баш онака социјалниот аспект приближување на реалната слика за социјално за општеството во моментот. Најважно во текстовите на Сафе пораката да се остане фокусиран и да се пренесе она позитивна енергија, значи едноставно канализирање на фрустрациите и сето она што не обкружува во нешто позитивно, а тоа е и универзално, како универзален лек на душата и на телото, тоа е музиката. Секој пат мора да има порака и тоа најчесто е бунтовна порака. И поента. И поента, да. Барем и македонскиот рап, мислам дека има доста од екипите што го држат тоа и баш ја пласираат поентата таму кај што треба. Може да е за политика, може да е за социјална некоја тема, може да е и за жени, и за забава, меѓутоа треба да има поента и ова. Ние исто така доста често знаеме да користиме хумор во и сатира во нашите текстови. Со оглед дека еве правевме 15 години од сафизам, дојдоа неколку илјади луѓе таму, се напуни халата, значи останала пораката и добро била пренесена. Мислам дека и уште сите тие албуми од 90-ти години, сите траки на сите тие артисти ги слушаат младите генерации и го поминале оној период на дали е добро или не, покаже времето, покажало времето дека е окей. Секогаш постои его, доколку се спомне дека не постои его е голема заблуда и лажење, бидејќи пред се пишуваме некој име кое нас нешто не значи и сакаме да биде видено нашето име. Но премногу его може и да ве убие. Една лоша работа што ми смета, не за нашиот графит, за повеќе графити, е тоа што ретко кога остануваат. Значи има толку празни места, а рецимо се шлака графит врз графит. Што не е окей, не знам. Никогаш не се прешкартуваме ѕидови. Мислам, тоа е недозволено. Се случувало и тоа, ама има лјутиш. Мислам, стварно има право да се лјутиш. Ја барам и онака, мислам дека треба да се лјутиш за такви работи. Најбитното правило е секогаш треба да се почитува локалната сцена. Значи, секој странец кој ќе дојде, доколку не ги почитува локалците кои се секој ден на тоа место и творат во тој град, неговите дела нема да останат долго во тој град. Не знам, секој треба да ја почитува работата на другиот. Тоа е тимска работа, мислам. Не знам, тоа сега треба така да функционира, нели? Исто така се почитува да не постои, не знам, уништување и шкртање на религиски објекти и такви работи, мислам. Не знам, постои нешто, некој кодекс на однесување кој си го предаваме од еден на друг и
повеќето го почитувам. Кога цртаме сите заедно, нели секој си има површина за цртање, си цртаме, си се спојуваме, после тоа со никаква позадина, си поземуваме бои кога има, некој кога нема. Се додека графитите кај нас се сметаат за нелегално наградување на јавниот простор, графити уметниците секојдневно се соочуваат со парични казни за кои сметаат дека се сосема неосновани. Не сум сигурна дали уште 50 евра. Јас сум ухватила 50 евра време. 50 евра време, да, затоа што си угордел нечива приватна собственост, нели? И ти ги взимаат боите, останица седеш. Не знам, имало милион случаи. Тепања имало. Ја казна. Мислам класична казна. И со полиција, например, сакам да му објаснам дека не е нешто тоа кој знае колку страшно. Зашо еве, поготово има и меѓу нив некои млади што се. Му кажеш се, друже, добро, гледаш и сам дека не е нешто бауки страшно. Ова е пред 5 или 6 години со мој другар. Познат рапер, да не го именувам, цртаме у Моал. Минус 30, најладно у свет, само ние двајца сме на двор 12 или 2 на вечер, не ми текнува. Цртаме и ни застанува Марица и ја векам, еде, толку, се расправаме сега се, ни искаче, не. Што правите? Цртаме. Што е ова букви? Што пише? Мојата име. Ова што е ова? Самурај. И му текнува у момент кој е, и му века, еј, син ми те сака тема, те поште. Ја, окей, другаров му века, поздрави го од мене. Дечки, за кого ќе завршите? И ние им кажуваме, века, за 5 минути, готови сме. Е, па и ние ќе подседиме у кола, ќе ба почекаме и дур цртавме ние, они буквално ни чуваа стража. Имаш друга опција да работиш, да садиш цвекиња, знаеш, да чистиш улици, ако не сакаш да се платиш казната, имаш и таква опција. Страшно. Не сакам да дам пари, зашо да дам пари за тоа? Сум дал веќе пари за боите што сум ги искористил, уште да дам 50 евра за казна, нонсенс ми. Зашо? А некад па ќе се деси од општина или од било што ќе те викнат да црташ, тоаш може. Мислам, има абсурдни ми се тие некои ствари. Не ја гледам причината зошто се мачиме, се казнуваме, се... На крајот од денот правиш нешто што ќе разубави еден дзид, што има политичка парола под него. Мислам, секогаш ми е подобро да го гледам тоа, нема политички пароли. Градот не плаќа за да се реновираат фасадите. Да, некад има. Ева, гледам у Карпашов, менјаат и фасади и чуда ствари, ама зашо ти да даваш за цела фасада да се смени, која можеш да направиш проект некој или било шо? Дај ми век и го изцртам ја, не ти барам никаков надоместок за тоа или шо знам. Але, све е грдо у моментов. Јавниот простор моментално е тотално грд. Кај да нацрташ графит, мислам, дека ќе изгледа добро у Скопје во моментов. Мислам, ја конкретно не сакам. Ете, не сакам да работам на нови фасади, нели какви да се, колку и да се одвратни, гадни, што и да е. Повеќе ми имаат шмек дзидови кои што се со политички пароли, со плакати, прљави, стари. Не знам, тие фасади секогаш не се повеќе предизвик него нешто ново што е направено вчера, мислам. Тоа не ми е нагонот да ни замислата да огрдам јавен простор. Не ми е, тотално напротив. Обратна конотација има тоа нешто го правиме, не е да наградиме нешто. Мене тоа што ми е интересно во контекст на Македонија, например, и Скопје, поготоа, е дека според дефиниција, ако вандализмот е едно насилно поништување или уништување на културните вредности, кои што го чинат нашиот колективен, па дури национален идентитет, тогаш класичен пример за вандализам е Скопје 2014. Затоа графитерот, како што реков, не само што е активист, туку и на некој начин е антипод на овие, би рекол, дури брутални чинови на деструкција на
Јавната меморија што имаме преку просторот што го познававме до сега и ова што се случува. И затоа таа борба мислам дека треба да продолжи. Заедно, да, значи графити културата е дел од хип-хоп културата. Значи хип-хоп културата е составена од 4 елемента: MC-инг или раперот, DJ-инг или DJ-от, графити арт и брейкденсингот или бибой. Значи да идат заедно. Чекор у чекор. Заедно се надополнуваат. У Македонија ми текнува на почетоците на графити културата кога првите батковци кои што пробаа да го прават тоа, немаше спрејови или имаше лоши спрејови, па со четки го правеа тоа. Баш кај нас у Насалба имаше неколку графити, направени со четки. За мене хип-хоп музиката е баш онака, звук на улицата. Вистинскиот хип-хоп, тој што ние се трудиме да го правиме. Значи сега хип-хопот во моментов сега е толку во различни правци, отидан имаме некоја клубска музика, некој што иде со трап музики, со друго што, значи малце е тоа свет девирано од оригиналната формула, али тој хип-хоп на кој ние сме се навлекле, сме го посветиле животот, сакаме да го правиме, се уште го правиме и ќе го правиме сигурно уште долго, тој ни е баш онака. Вандализам или разубавување на градот е главната дилема кога станува збор за графитите. Графити уметноста за многумина е современото ѕидно сликарство кое има силна социјална и политичка порака. Некои држави имаат стратегија да ги вклучат младите уметници да ги разубават празните и беззначајни простори, доближувајќи ја на тој начин урбаната култура до поголем број луѓе. Но дали ваквата подршка на градските власти е во спротивност со бунтовниот дух на графити уметноста? Тоа е типично за неолиберализмот денеска. Ќе ви даде конкретен простор за да бидете изреволтирани, потоа пак ќе се вратите како бројка и ќе продолжите како дел од системот. Секогаш кога некој го организира нешто, то веќе имаме една опасност дека ќе се обиде да го контролира и дека тогаш самата графити уметност нема да биде слободна и можеби толку автентично да ги изразува своите политички социјални стремежи. Денеска графити уметноста и стрит артот се препознаени од официјалната уметничка елита, така мејнстримот, така што играат значајна улога во културниот престаж и во совеста на градот. Да не забораваме дека и Crash, Daze и Toxic, графити цртачите од Нјујорк, денеска изложуваат во најпрестижните галерии и музеи. Така што мислам дека суверзивната оштрица на графитот како илегална урбана уметност е малце отапена. Сметам дека може би треба да постојат некои одредени легални ѕидови. Например, самите градски власти да направат одреден ѕид, обично на запад се вика Hall of Fame, значи дел на познатите, со тоа што ќе биде оставено на секој сам да си се пронајде што сака да работи. Дали сака да работи нешто легално или сака да црта илегално, па секој злосторство следува казна, тоа мора да бидеме свесни. Види, убаво е да има некои легални ѕидови за да ти биде ете опуштенка и со дружба, например, со луѓе, со пивце, да седнеш и да се истераш, што се вика, добри 5-6 сати, што реално у нормална ситуација не можеш да го направиш тоа, затоа што си ограничен со време, ќе поминат луѓе, ќе ти дофрли некој, што преш, зашто, како, зашто да се објаснувам, ќе ти викне полиција. Би сакал тие работи да се одскокнат, али у принцип, па и од друга страна, сам по себе би сакал некат и сам да си ги избирам местата, да не е све она со дозвола и овакво, него едноставно ми се свиѓа просторот ко простор, дали е ѕид како овдека шо е во населбава. Значи фул е изцртана, дали од графити цртачи, дали од навивачи, на секој нешто тоа му значи. Не мислам дека треба да има јавни простори. Мислам дека
ќе се изгуби тотално шмекот на тоа, зошто ние го правиме тоа, целиот ритуал, на како ние си го организираме тоа. Нема потреба, едноставно треба да бидат на места кај што се сега, на нелегални места. Мислам, тоа е целата позадина, знаеш. Не, мислам дека никој нема да им се израдува на тие легални јавни ѕидови. Ја не би се израдувала, искрено. На некој може да ќе му звучи како наградување, на некој ќе ти го свати тоа ти што си го замислил дека. Не знам бе зашо да биде увек истото сум го зборал. Сиво, монотоно, не знам, стари распаднати фасади, зашо да нема нешто убаво нацртано. Макар и да се букви или карактерче некое, нешто да се прошара у сивилово скопско. За жал, многу мина кај нас ги поистоветуваат политичките пароли и оние на спортските навивачки групи со графитите во кои е вложена голема креативност и оригиналност. За графити уметниците, токму ваквите пароли се одраз на вандализам и немање свест за јавниот говор и простор. Тие ги викаме хулигански графити, не знам како да кажем, бидејќи футбол хулиганс. Ние сме... се стремиме кон нешто повеќе од тоа. Значи, сепак да има креативност на буквите, да биде нешто иновативно, поразлично за човечкото око. Не, политичките ми се исклучени од било каков ранг на, не знам, на некој индивидуален нагон да кажеш нешто и критика дури да. Мислам дека тие ми се скрос аут од приказната за било какво изразување. Значи, политичките графити ми се недозволени. Тие ми се онака не, скрос не. Мене ми е што луѓето не знаат да се ги разграничат тие ствари. Многу ми е дебилно, 2015 сме, ако ништо друго отвори интернет, провери, значи графити као графити е ова. Не се оние шкртаници, не дали биле ВМРО, СДС, не знам што, па да се прешкрт. Ми е смешно и дебилно тоа да го гледаш и да го поистоветуваш со нешто што според мене е еден вид на уметност. А може ќе има милион луѓе што нема да се сложат со мене и ќе кажат не, не е така, ама младиве више го контаат како ето начин на изразување. Не мислам дека тоа спаѓа во домен на графит, заради тоа што графитот има свој специфичен израз и своја препознатливост. Значи како што споменав, тие се појавија како тагови преку кои графити цртачите нели го изразуваат својот сопствен идентитет, своето присуство, додека пак нели од друга страна стрит артистите се обидуваат нели преку на тој начин нели да изразат одреден став, одредена политичка агенда, така одреден социјален и политички коментар. Така да тоа е далеку од она што представува графити уметноста и стрит артот воопшто. Не можам така критички да бидам настроена, знаеш, некој критички е настроен кон тоа ја што го правам, па го правам, знаеш, не можам да бидам така настроена на дали тие се инвентивни, дали мене ме мотивираат и тоа е индивидуално, знаеш, има некои глупави, да речеме, графити кои што мене ми значат, има некои цртежи кои што не се доволно добри естетски, според некаков си ранг, нели, на убаво и неубаво, а мене ми се допаѓаат, ми се окей. Во светот се наоѓаат страшно квалитетни графити со одлични пореки, па дури графити инспирирани од големите светски автори, уметници. Но имате и графити кои што во себе содржат, имаат содржина, нели, и кои што имаат своја порака. Ете, една локација од тие е она во парк, во каде што се, нели, со спортска тематика, нели, навијачката група на Комити на Вардар. И тоа е многу убав цит, многу интересен цит. Да ти кажам, ми се допаѓа тоа што навијачките групи користат графити артисти, малце си го дигна нивото се на многу повисоко ниво сега. Нивните пораки под зидовите се онака имаат нека уметничка тежина. Барам ја така гледам на тоа.
ќе се повикам на една еден графити наводно од Банкси, кој што отприлике вака гласи: обштеството го заслужува вандализмот што му се случува. Ако тргнем од иконата на графити, уметноста од Бенкси, тој секогаш има силни политички антивоени пораки. Мегуто, иве, да речеме, денови ве читав една статија за 10 жени артист, графити артистки, кои што се подобри дури и од Бенкси. Нели се разбира ова подобри, може да релативно да го сватиме. И кои сите се залагаат за... За некоја цел да подобрат нешто во обштеството во кое живеат. Да речеме, една од оние кои мене ми се посебно симпатични е Принцес Хиджаб, која што во француското метро ги бои рекламите со машки ликови, со црна боја, значи на сите им црта бурки. И на тој начин се буни против забраната за носење на покривки за главата на жените во Франција. Да речеме, има Lady Pink, една графити артистка која што се своите феминистички гледишта ги изразува преку своите графити. Не така натака, така натака на вистина. Меѓутоа, секогаш пораката е она која што е доминантна, а околу неа се врзува, значи, целата уметничко изразување на таа порака. Граница од old school до new нема станица, од политика и револт до и коли, до песни за лакирани ногти и шмоли, но веќе не е битно, се се врти за пари. За мене хип-хоп е слобода и љубов усвари, го правам, го живеам 24/7, ко Савко чиста околина, веќем синја кина. Хип-хоп лириката содржи вулгарни зборови и пцовсти, кои се задолжителен дел на хип-хоп културата. Но тоа е искрена музика и луѓето употребуваат многу повеќе пцовсти во секојдневниот живот. Се наводеше по една пцовка у песните, и две, да, и решивме ајде да им даеме албум, кој што ќе мора цел да го цензурираат, и за жал, единствено со тоа наше борење против тие глупости, само тој албум ни е рецензиран од страна на некој, каде што завршуваше со ако вашите деца слушаат елоквентни господа, вие сте лош родител. Важно е се пренесе пораката која таа музика во себе ја носи и сосема површно е да ја сведете само на тие вулгарности, вели диджеј Гоце Сап. Имаше бойкот поради текстовите од телевизии, од медиуми, секакви, уште ја мислам дека на Антена 5, например, радиостаницата Сав, дека до се уште не е пуштена. Колку години се поминати, така да тоа се некои работи. Што мене искрено ми е драго, затоа што култниот статус го добива некој бенд баш преди такви работи. Така да ако некој се мачал да не слуша луѓе, да не пушта, значи сме имале некоја јака порака што некој блокирал да се пренесе. Реално, согледување на ситуацијата од некој агол без влакна на јазикот. Единствено медиум што не пушташе беше канал 103. Тоа беа Црна хроника, Розев Кадилак плейлиста, да тие беа емисии единствени кај што можеше да се пласира нашата музика. Друго, ние не ни помислувавме да пратиме на друго место, нити пак имаше од другите места, нели, побарувачка. Нашата сцена не е многу голема, може да се каже дека е многу мала во однос на светската или европската сцена, но сепак сме некаков знак или присутност некаква постои од нас на таа сцена. Може би не толку на исцртување на возови, но исцртување на ѕидови постоиме, не има. Си кажуваме, препознатливи сме. Не многу, но е десетина од нас се уште творат и функционираат. За моите диджи настапи би рекол дека, ако ништо друго, се оригинални и во однос на начинот на миксање и однос на
самиот избор на музика. Значи, не знам, оно што некои го викаат еклектичен микс или не знам како би го нарекол тоа, јас го викам хип-хоп соул затоа што се трудам да ја доловам таа некоја нишка кроз музиката што се провлекува, значи од низиното создавање до денес, а тоа е музика за лек на душата. И затоа го нареков тој концепт така, хип-хоп соул, затоа што е се песни кои што биле директни инспирација за хип-хоп артистите да ги семплуваат и да креираат во тој смер. Ние цртачите не се замараме со што ќе каже цивилот, така викаме, значи обичниот граѓанин, човекот кој толку години помина, веќе може да се каже јубилеј од 30-40 години од кога се настанати првите графити и се уште сме неразбрани. Кој не разбира е добро дојден, кој не.